Овие праисториски животни живееле на територијата на денешно Делчево пред милиони години. Атарот на делчевското село Стамер стана значајно на светската палеонтолошка карта, откако беа пронајдени фосилни остатоци од единствен вид на гигантска пражирафа, хипарион, предок на конјот, мастодонт, дива свиња и други животни. Сепак, Љубе Митевски е еден од редките кои истражува што крие утробата на земјата во околината на неговото село. Тој е рударски инженер и ги открил првите фосилни остатоци пред 12 години. Раскажува дека во Стамер доаѓаат палеонтолози, истражувачи и новинари од странство кои потврдиле дека се работи за единствена масовна гробница на праисториски животни, првпат откриени во Европа, која датира од пред 10 милиони години. Бидејќи бев ископал одредени наоди од жирафата, ги пратив со заби делови од черепот на неистата, пошто за кратко време дојдоа екипи од природонаучниот музеј и од природонаучниот музеј во Софија и од природонаучниот музеј во Париз. Тука се извадени фрагменти и делови од черепи на повеќе животни кои се од датирани како пикерниска фауна, која е значајна по старост од околу 5 до 8 милиони години. Тие се животни мастодонти, хипариони, хиени, елени, диви свиња. Палеонтолошкиот локалитет Стамер не е воопшто обележан и никаде не е назначена неговата важност. Тој е загрозен и од геолошките истражувања кои треба да ги утврдат точните резерви на јаглен во Делчевскиот басен. Доколку се ископува јаглен, постои опасност фосилните остатоци да бидат уништени.